Уште една тема и фин разговор денес повторно ќе имаме во утринското шоу. На самиот почеток и денес кога ви избрифиравме околу темите, советувавме дека до 12 часот и 30 минути наистина мислам дека ќе го задржиме вашето внимание и се со цел да се информираме и едуцираме по пат на секако и со нашите соговорници. Имигрантите вели во Македонија се мал број, секој со своја животна приказна, но сепак вели имаат потреби од правна регулатива за нивниот азил во Република Македонија. Да, ова е дефинитивно и момент со кој што се соочува, особено пред 2 години, 3, кога имаше навистина голема навала на мигранти. Нова тема, веќе споменавме дека разговараме со прекрасен наш пријател соговорник Иван Јованов, координатор на за ЕУ проектот создаваме заедно за мониторинг и застапување на заедницата. Добро јутро. Добро утро. Благодариме што сега токму пред камерите повторно ќе имаме прилика заедно да се дружиме со пријателите. Пред се честитки да ви упатам на тебе секако и целиот тим за овој проект. Благодарам. Ја споменав, особено мислам дека ќе извршиме еден директен импакт во поглед на летото, бидејќи тогаш и некако најмногу се актуализира, ќе заслужиш со мене темата за мигранти. Така што мислам дека се одвествува за овој период да представиме на гледачите. Оваа година не толку, меѓутоа претходните 2 години, да. Да. Знам дека и многу луѓе преку различни кампањи и проекти се вклучија за помош туку на овие лица. Меѓутоа, колку Иван, важно е за пример на проектот кој што го работите за Македонија, конкретно со како што споменавме, да, од есенцијално значење на овие луѓе да им се помогне на ваков начин. Меѓутоа, колку е важен проектот сега како ќе се интегрира и на каков начин ќе може да ги добиеме бенефитите од самиот проект? Точно така. Инаку да го објаснам малце на кратко. Концептот. Проектот, да, проектот е имплементиран од страна на фондацијата Конрад Аденауер во соработка со Сдруженијето на правници на Македонија и регионален, каде што исто така партнерни е Сдруженијето Атина од Србија. И ние се обидуваме да ги подготвиме локалните заедници, односно 10 локални заедници. За да бидат подготвени повторно. За да бидат подготвени доколку повторно се случи оно што се случи пред година-две. За да не бидеме неспремни кога имаме наплив на толков голем број на луѓе и за да општините, граѓанските организации и сите институции заедно работат, имаат регулатива и рамка според која ќе можат да постапат и да возможат подобра интеграција на луѓето кои што сакаат да останат тука, бидејќи за некој да сака да се интегрира прво треба да има желба да остане тука. Апсолутно. Пред се од таму поидовната точка, така. А пред 2 години имавме ситуација каде што 99% од луѓето само транзитира, а не сака да останат тука. Да, Македонија буквално беше мапа само за поминување и транзит, да, за да се вклучат во поголемите западни европски метрополи. Точно така, и ние го имплементираме проектот за тие што сака да бидат тука, да имаат полесна транзиција и да имаат услуги со кои што ќе можат полесно да се интегрираат од една страна, а од друга страна и локалното население кое што е многу голем фактор да биде свесно и да помогне во целата таа интеграција за луѓето кои што сакаат да останат. Да, очекувате Иван да се вклучат повторно македонците во вашиот проект, па заеднички меѓу другото и вие сигурно со проектот ќе држите една директна инклузија нели на луѓето, меѓутоа очекувате да се вклучиме и ние можеби? Апсолутно, да. Значи ние во моментот имаме 4 локални мрежи во Скопје, Куманово и Евгелија како едни од најпогодените. Главните точки, да речеме, најпогодените беа, да. Да. И таму вклучуваме институции, граѓански организации, индивидуалци, сите оние што се заинтересирани. И тие локални мрежи ќе работат заедно и ќе прават мониторинг на локалните политики и услуги кои што ги тангираат мигрантите во тие 3 општини. Така што вклучуваме граѓани, вклучуваме институции кои што ќе работат заедно во наредните 2 години. Значи до декември 2018 година, меѓутоа не сакаме тоа тука да застане, бидејќи сакаме овие мрежи така да, продолжат да функционираат, бидејќи за интеграција е потребно сите да бидат заедно и да си помагаат институционално. Треба да сме поврзани ние сите едни меѓу други за да нели да има и да речеме убава, јас би рекол почва меѓутоа и дуг за да се работи и ти ми спомене зад камерите дека веќе 3-4 месеци полека го подготвувавте концептот, затоа мислам дека особено ќе биде актуелен. Ги добивте првата поддршка да речеме од институции кои што веќе ги спомена, луѓе кои што сакаат да се вклучат и на каков начин? Претпоставувам дека ќе бидете можеби
вклучени на социјалните мрежи, каде што ќе можат луѓето да се информираат точно, многу повеќе. Да, значи во моментот во локалните мрежи имаме вклучено институции како МВР, како Центарот за управување со кризи, како општините, како локални организации кои што работат на лице место, не знам, Црвен Крст, потоа РЦР од Гевгелија, КАМ од Куманово, така што вклучени се. Веќе ги почнавме првите состаноци, имаме темпо од еднаш во два месеци состаноци, и понатаму ќе имаме нели мониторинг и така натаму. Меѓутоа и плюс тоа ќе имаме два документарни филмови кои што ќе бидат насочени за едуцирање на јавноста, што значи да бидеш мигрант, што значи да сакаш да се интегрираш и што се треба да поминеш за да го поминеш цел тој процес на интеграција и голгота во едно општество. Така. Во самата најава рековме дека има мал број на имигранти. Сега колку се наброи и некои од градовите спомена, меѓутоа во кои градови точно се лоцирани? Многу малку се наброи, моментално во Гевгелија има 9. Само 9. Варира, така. Да, од 6 до 9, а во Куманово варира од 15 до 20. Што значи тоа се луѓе кои што доаѓаат, се примени во привремените кампови. Доколку побараат азил, потоа се трансферирани во привремениот центар во Визбегово, а доколку не побараат азил, остануваат таму се додека не побараат нова дестинација, дали да бидат вратени во Грција или па да на некое друго место. Меѓутоа имаат опцијата да се останат и секако во Република Македонија. Да побараат азил, да, и потоа да им биде одобрен, па потоа да почнат со интеграција, со нели учење на јазик, одење во училиште, здравствени услуги и така натаму. Да, е сега што би подразбирало да им објасниме и на гледачите пред да продолжиме со остатокот прашањата правна регулатива за мигрантите. Правна регулатива значи да имате политики и мерки со кои што едно лице кое што сака да се интегрира во земјата да може на лесен начин да го стори тоа. Тоа значи во моментот кога еве пример да биде заштитен меѓу другото? Да, и да биде заштитен правно. Во моментот кога еден човек ќе сака да каже јас сакам да живеам во Македонија од сега, дали ќе има здравствена заштита? Дали ќе има курс по македонски јазик? На кој начин ќе му биде решено стамбиното прашање? Како ќе биде прифатен од локалната заедница? Дали неговите деца можат да одат во училиште? Дали ќе има работа? Како може да најде работа? За еволуација на еден човек. Точно. Така што сите овие области, ако бидат доволно добро уредени, еден човек ќе може да има добра интеграција во нашата земја. Чисто тоа, твоја перспектива, има позитивна почва за сето тоа? Не идувате на позитивни реакции сериозно? Има поголем напредок од пред 2 години, бидејќи тотално бевме затекнати. Затекнати, така е. Од толку голем број на луѓе. Бидејќи Македонија, да бидеме искрени, не е толку атрактивна земја за некој да сака да дојде и да се интегрира. Меѓутоа, кризата од пред 2 години малку не раздвижи и веќе луѓето полека-полека развиваат свест што значи да бидеш, да сакаш да се интегрираш и да имаш политики за да го направиш тоа. Мора да признаме ве и јас и ти дека и по информативниот блок на Висле, кој што гледав по клипови, дека на Висле луѓето волонтира, помага од секаков аспект. Да, точно. Се надевам дека ете, заеднички ќе се проложи на таков начин. Ги споменавме институциите, колку се важни од еден ваков процес? Имаат клучна улога, бидејќи ако нема волја од страна на институциите, тогаш многу е тешко било што да се направи. Бидејќи невладините организации и граѓаните можат да помагаат на терен, меѓутоа тоа е само привремено. А после тоа доаѓа ред и на институциите кои што треба да направат простор за едно лице да може да систематски да биде интегрирано. И да биде правилно насочено. Да. Сега го спомнавме на Елиона, директна инклузија, меѓутоа каков импакт мислиш ќе има општеството на самиот проект кој што го спроведувате? Па ние се надеваме нашиот проект да има импакт врз општеството. Пред се кон локалните заедници да имаме барем во трите општини политики и мерки со кои што општините ќе знаат како да се справат, а од друга страна сакаме и граѓаните да имаат поголема и поразвиена свесност во однос на тоа што значи да си мигрант, што значи да се интегрираш и кои се реперкусиите врз таа локална заедница доколку дојдат 10 луѓе и сакаат да се интегрираат. Ме интересира
чисто да имате некои статистики, анализи, каде да речеме може би летово ќе биде најпогодно или тоа индивидуално не се знае. И зошто да речеме, е, помал број на емигранти за разлика од преде години, а знаеме дека во текот на летото апсолутно знаеме дека повторно ќе се актуализира случајот, меѓутоа еве сега за сега добро се држи Македонија во тој повод. Да, многу е тешко прашањето и да се предвиди бидејќи тоа не зависи од нас. Нели Балканската рута се затвори во март 2016 година и од тогаш немаме нов наплив. Дали ќе има нов, никој не може да одговори на тоа прашање, бидејќи тоа зависи од многу фактори, нели од Турција, од тоа дали ќе има нови жаришта, колку луѓе ќе сакаат да доаѓаат наму, така што сега за сега ситуацијата е таква, стабилно е. Така што не можеме да предвидиме што ќе се случи понатаму. Меѓутоа подготвени претпоставам ќе бидеме многу повеќе од зараза. Подготвени, да, апсолутно, да. Пред две години. Да. Иван, кои се еве на крајот и вашите пораки до оние одредени целни групи кои што треба и во моментот да слушаат? Целните групи се, односно нашата порака е да се обидеме заедно да создадеме услови и мерки. Затоа и мотото, меѓу другото. Така? Да, создаваме заедно. Да создадеме заедно услови и мерки со кои што лицата кои што сакаат на вистина да останат тука, да можат полесно да се интегрираат, а кон генералната јавност и кон луѓето кои што би се соочиле со тоа, да ги разгледаат опциите, односно што значи доколку некој сака да се интегрира во таа заедница и што тоа ќе му придонесе на нему и на таа заедница. Бидејќи не нужно секој што сака да се интегрира е лошо за таа заедница. Пред само за крај, пред сигурно има повеќе од година на почетокот кога прочеме говоревме нели за овој случај и Црвениот крст ни донесе многу добри видео материјали во кои што ги гледавме секако. Да кажеме тие хумани дела и филантропски ситуации од нашето општество. Се надевам и кога ќе може да ги пласираме документарците кои што ги спомена, некако ако ништо друго барем во текот на летото чисто на луѓето да им понудиме едно такво задоволство. Апсолутно. Во текот на лето нема да бидат готови бидејќи во моментот се снимаат и со подготовка. Значи е во постпродукција или тука негде се продуцира. Некаде во октомври би биле готови, да, и ќе бидат пласирани. Се надевам ќе можем и тогаш да ги испромовираме тука во вашата емисија, така што да, во октомври некаде би биле пуштени во јавност. Супер. Уште еднаш ќе потсетиме дека можат каде да ве лоцираат и да ве најдат сите оние кои што не гледаат во моментот. Уште еднаш? Да, може да ме најдат на нашите веб страни www.mla.org.mk или на страната на фондацијата Конрад Аденауер. Така што таму ги има нашите контакти, може да не контактираат во секое време. Честитки уште еднаш. Благодарам на поканата. Благодарам на за проектот и секако на сите кои што се вклучени, па ете, можеме септември-октомври така да го почнеме апсолутно за една повторно на друга наша сезона. Уште еднаш беше задоволство. Благодарам.